Večerva razgovarame со личноста која што ја одбележа може би библиотекарската дејност во Гевгелија, госпоѓата Слободанка Дуева, личноста која што долги години нели беше не само библиотекар, туку директор на јавната општинска установа библиотека Гоце Делчев во Гевгелија и која што на некој начин според моје мислење ја воздигна библиотеката до тие рамки да биде не само локално позната, туку републички, а може би и пошироко во рамките на тогашна Југославија. Тетка Данче или Слободанка Дуева, но јас поинако ќе го започнам вечерашниот разговор. Одржувањето на манифестацијата или поетско-музичката вечер за тебе, Љубов моја, за која еден од иницијаторите е токму Слободанка Дуева заедно со господинот Ице Мурчев. Значи, од вас потикна идејата за одржување на оваа поетска музичка вечер. Дали Слободанка ќе се сети на тие почетоци, која беше токму идејата да се создаде една ваква манифестација, која што за среќа понатаму беше пример за останати поетско музички вечери што се одржуваа во Гевгелија и општо во Република Македонија? Тони, благодарам на поканата да гостувам во нашиот канал 12, сега ТВ Нова. Ние таа манифестација ја започнавме токму со канал 12, а идејата беше на Ице Мурджев, кој онака спонтано дојде во библиотеката и ми предложи, ајде нешто да направиме за жените, нешто поинакво. Е како тоа поинакво да биде поетско музичка вечер и така ја почнавме. Многу манифестации поминаа, од нив сте и дел вие, Даниела, мојот школски другар Јордан Јанев, уметникот, Александар Стојанов и не можам да се сетам, тоа се плејада учесници, меѓутоа партнерството со ТВ Нова ни беше тогаш како почеток и не само подршка, туку ние сме биле визионери. Значи, правиме манифестација со јавно-приватно партнерство, кое сега е многу актуелно, а го правиме без никакви пари. Ние во почетокот сите трошоци ги сносеше библиотеката, која беше носител на манифестацијата и во голем дел ги покриваше трошоците организацијски. Другото преку спонзори и така манифестацијата стана велик на градот. Ние колку се плашевме да ја организираме, толку бевме и радосни, затоа што салата на хотелот Југо, кој секогаш ни излегуваше во пресред, беше преполна и претесна да ги прими сите кои сакаа да ја прослават. Овде сме не само да зборуваме за тебе, Љубов моја, туку и за Слободанка Дуева како обществен работник, работник, како што кажав на самиот почеток, кој остави белек пред се во библиотекарството. Меѓутоа, јас морам да подсетам и да им кажам на нашите гледачи дека Слободанка Дуева има завршено книжевност, јужнословенска книжевност, ми се чини, и своевремено своите почетоци ги имала најверојатно во тогашната радио Гевгелија, ако добро се сеќавам. Факултетот го завршив со цел да бидам професор по македонски, нели, или книжевност. Меѓутоа, во тоа време немаше место, а јас бев и стипендијант на општината. Ми понудија работа во Радио Гевгелија,
и не знам зошто ја прифатив. Ако се вратиме малку поназад, ја сега тешко ми ја да зборувам од ова дистанца, бидејќи многу време има поминато. Јас уште како ученик во гимназијата почнав да се бавам со пишување. И тогаш ја уредував младинската програма на Радио Гевгелија заедно со Кире Јанишлиев. Ние секоја недела во живо одевме со еден час младинска програма. Имаше некакви содржини, може би и тоа беше предодредување, ево, првото вработување да биде во Радио Гевгелија. Бев новинар, па уредник и 7,5 години работев во Радио Гевгелија, полтоа станав директор на библиотеката. Така. Како ја затекнавте библиотеката? Значи, какви беа тогашните услови? Предпоставувам дека сепак беше предизвик. Гледано може би од денешен аспект. Библиотеката тогаш беше читалиште, ја вика. Не беше библиотека, туку читалиште. И јас сакам да кажам, иако по природа сум многу скромна, меѓутоа сакам да кажам, од читалиште направив библиотека. Етаблирана библиотека која имаше добро реноме во општината и ние бевме рангирани меѓу првите 2-3 библиотеки и по кадар, и по книжен фонд, и по стручна подготовка. Така што настана смена, старите отидоа во пензија и тогаш имав среќа јас да земам млади кадри. Така да почнавме со оформување. Тогаш оформивме роднокрајно оделение, оделение за периодика, стручна обработка според меѓународните стандарди и беше добро. Така. Тие почетоци од читалиште, односно прераснување во библиотека, пак ќе кажам, може би беа предизвики за самата вас, значи како личност, значи сакавте да напредува и самиот град, не само читалиштето, односно библиотеката. Меѓутоа, сакал да прашам, еве, дали од денешен аспект можете да проанализирате, да дадете може би една споредба како било тога, значи колку била посетувана тогаш библиотеката, колку е денес. Ова го прашувам затоа што не така одамно сте во пензија, значи 8 години помина, значи добро. Без разлика, значи имавте многу периоди. Да, се сеќавам, јас многу убаво и некогаш се викам кога ќе правам анализа што се сум работела, сега ме фаќа страф. Меѓутоа, јас бев многу млада тогаш, на 30 години станав директор и бев прва жена директор на таа возраст. И мислам дека со мојот пример охрабрив многу други за да станат после тоа директори. Тешко беше затоа што мислењето за библиотеката може би и ден денеска е така дека само треба да се позајмува книги и таа е основната дејност, меѓутоа имаш и ти прилика да видиш се што се работи. Библиотечната дејност е една многу интересна дејност, научно истражувачка, и ако ја сакаш можеш многу да постигнеш. Меѓутоа ние се судривме со немавме простор доволно. Јас кога станав директор беше само читалната долу и магазинот. После тоа ни го ослободија горниот кат, па тој го реновиравме и таму опремивме роднокрајно оделение, оделение за периодика. Меѓутоа, како растеше библиотеката, се тоа ни стануваше тесно. И мислам дека сега е во баш во таква состојба каде што треба навистина нова библиотека да се прави. Мене главната обсесија ми беше да се направи нова библиотека, до тоа не успеав. Работниот век го завршив со идејниот проект за нова библиотека. Па, не знам, може би ќе дочекам нова библиотека во Гевгелија. Каде беше нашата библиотека, значи Гевгелиската, во однос со останатите во Република Македонија? Вие убаво подсетивте на
обидите да се направи една нова, една современа или модерна, не знам како да ја наречам, библиотека. Меѓутоа, кога и јас дојдов, веќе ја носев истата мисла, односно како вие да ми го пренесевте тоа мене, дека мора да се направи нешто повеќе за овој град, нели не само за библиотеката, и дека мора да се изгради една нова библиотека. Меѓутоа, многу добро се сеќавам дека имавте голем број на информации, значи податоци, постојано следевте како е во светот, кои се модерни, какви се тие модерни или нови библиотеки и така натаму и така натаму. Така што дајте ми една анализа што тоа би требало да работи една библиотека и од денешен аспект, меѓутоа велам не е тоа толку далечно време. Не, сигурно дека не. Библиотеката според сегашните услови треба да прерасне во библиотечно информативен систем. Значи, да ги има сите современи технички средства и интернет. А можам да кажам дека нашата библиотека беше меѓу 20 библиотеки во Република која прва доби компјутерска опрема. Таа компјутерска опрема ние ја ставивме во функција и бевме први кои на Гевгеличани, повеќе на младите им овозможивме 2 часа интернет во текот на секој ден и тоа бесплатно. После тоа се променија работите, така што се тргна на добро, конкуриравме со еден регионален проект за агробази. Тој проект беше многу добро оценет и опфати 4 библиотеки. Нашата, Струмичката, Валандовската и библиотеката во Богданци. И требаше практично да се направи еден убав агроцентар со податоци се за земјоделие. Меѓутоа, не успеавме тоа да го одржиме, бидејќи немавме ниту компјутери, ниту кадар. Значи, сме биле многу напред, сега веќе сосем нормално. Тогаш немавме ниту кобисот беше за обработка и пребарување. Сега е сигурно поинакво време. Борет, колку тогаш чита луѓето? Нема да прашам младите, оти јас малку се плашам да прашам за младите. Јас кога започнав, имаше 800 читатели. Библиотечната статистика викаше дека има 2000 читатели. Тоа многу ми сметаше мене, јас сакав да биде колку има читатели да се знае. Тргнавме од 800 реални читатели. Стигнавме до 1500 читатели, што е сосем нормално за Гевгелијската средина. Ние имавме една категорија на читатели кои ја следеа издавачката дејност и ги бара најновите наслови. Инаку се бараше критика, се бараше стручна литература, а имавме можност одредени наслови да ги позаимуваме и од универзитетска библиотека, што беше предност да не мора да купуваме се и се што. Значи, белетристика се бараше тоа што е најново, сигурно и денес се бара. Имаше и повозрасни читатели и главно учениците. Ајде малку да се одалечиме од библиотеката, затоа што разговорот е, треба да го свртиме пред се на личноста Слободанка Дуева. Што работите како пензионер? Како го исполнувате вашето слободно време? Како библиотекарски работник, не знам тоа колку добро или лошо звучи, дали се уште се интересирате за книгата и за се што е врзано со книгата? Се интересирам и за книгата. Знаеш што вика еден пензионер? Сега вика, ич немам време. Јас имам време за се, главно за читање, гледање телевизија, дружење со други пензионери и така. Мислам дека заборавивме еден период да го спомнеме кога јас членував во сите библиотекарски асоциации. Тоа сакам да го кажам дека е многу битно за да ги следиш сите новини. Уште со вработувањето се вклучи во библиотекарството друштво,
А библиотекарското друштво на Македонија издаваше и своја публикација Библиотекарска искра, па сега мислам дека е библиотекар и таму имам објавувано доста трудови, така да во еден период јас бев и председател на Друштвото на библиотекари на Македонија. Како председател, како председателство македонското, ние бевме домакини на тогашното годишно собрание на Југословенскиот сојуз, бидејќи тоа јас сум уште од стара Југославија, поранешна Југославија. И имаш одржавме годишно собрание на сојузот на друштвата на библиотекари од Југославија во Охрид. Беа многу изненадени од нашата гостопримливост. Се држише тоа 2-3 дена и од тогаш станав и член на сојузното председателство, а од таму и член на комисија за народни библиотеки која беше со седиште во Загреб. Одевме редовно на седници во Белград и имавме една презентација на народните библиотеки и игротеките при библиотеките. Тоа сакав да кажам дека игротеките дојдоа од Загреб, а таму постоја во рамките на библиотеките. И беше многу интересно, покрај изнајмувањето на книги се изнајмуваа и играчки. Значи, ајде да се вратиме на Слободанка Дуева. Слободното време, рековте, го имате, добро го планирате. Гледам дека сте постојано посетител на културни манифестации, постојано. Што ги има, ги посетувам, инаку јас сум сега покрај сопруга, свекрва и баба, имам внуци кои ми прават друштво и се многу интересни и исполнуваат голем дел од моето слободно време кога се во Гевгелија. Сакат книги, им читам и така. Колку после сите овие минати години, после толку многу работа, јас мора да констатирам и да кажам уште еднаш, после толку многу работа, затоа што навистина, барем јас ве познавам како доста активен работник, сметате дека сте го исполниле животот, сметате дека сте го освариле тоа што сте го зацртеле и дали има нешто што може би ви е жал што сте го пропуштиле, освен изградбата на библиотеката, во секој случај тоа ќе остане? Па има две работи, изградбата на библиотеката и мојата неостварена желба да работам како професор во гимназијата. Меѓутоа мислам дека во библиотекарството постигнав максимум, бидејќи работев и како директор, организатор на разновидни манифестации, членување во библиотекарските друштва, покрај тоа и во одредени стручни комисии на разноразни фондации, така што мојот придонес во областта на културата е огромен. Не сум нескромна да кажам дека навистина остави белег во културата, така што ќе се сеќаваат многумина и драго ми е што ќе остане овој електронски запис да сведочи за едно време, бидејќи 28 години јас поминам во библиотеката. Така, значи нема да биде греф ако кажам дека бевте родоначалник на многу работи, родоначалник или првична идеја дадовте вие, многу работи во градот кој што и ден денес се реализираат, се остваруваат. Впрочем и манифестацијата за тебе, Любов моја, една од тие манифестации. До тогаш јас и не се сеќавам да се правеле поетско-музички вечери од таков тип. Па не се праве. Јас кога ја одржав првата манифестација во библиотеката имаше 20, едвам 20 присутни. И свикам како ќе биде ова понатаму. Меѓутоа треба време, треба да се создаде публика, а мислам дека во сега во еден период публиката се изгуби, затоа што настана некаква, не знам како да ја објаснам. Имаше манифестации, меѓутоа манифестации заради манифестации. Мене ми беше многу жал кога ќе видам
manifestacija bez publika, ta ne je manifestacija. I zato ja sam mnogo zadovoljna zato što site manifestacije koje bibliotekata gi organiziraše. A moram da kažem da kao to mi pomaga mnogo. Znači, jaz bev kako jedna alka v toj sinđir. Imav odlična sorabotka so vas, profesorite, so učenicite, so site učilišta. Pa ne pomaga i dosta organizaciji koji sponzorira, tako što ima verojatno i zapisi, fotografiji za site tije. Ima i kanal 12. Da, da. Dobro, Slobodanka Dujeva беше наш вечерашен соговорник. Јас благодарам за одвоеното време. Ние овој разговор го реализираме во кафе Арт во Гевгелија, кој што се наоѓа токму наспроти библиотеката. Меѓутоа сите добро ја познаваат библиотеката. Слободанка, ви благодарам што одвоивте барем малку време од вашето слободно време за нас, затоа што не сме ве имале одамна на телевизија. Да, благодарам. Благодарам многу. Чест ми беше да бидам гостин во телевизијата ваша. Се надевам дека ќе се сменат приликите, дека ќе имаме многу манифестации. Па дај Боже да бидеме живи, здрави и да ги посетуваме.